of that. Јордан, ова е веќе твој втор документарен филм. Пред 3 години. Сега дојде тука да ни ја галиш душата со звуците на хавајската гитара. Една емотивна приказна за еден лик Боен. Нови филм и како започна целото твое пътешествие со него и со овој инструмент? Just like I said at the beginning of the film, I first met with him on his funeral. During my high school years, I was writing poetry, and my father, who knew him, would comment about him and tell me, like, "You're some kind of a Djadjev." So I'll paraphrase a friend of mine who said that he was a calm yet a fierce man. He can teach us a lot about life. He can teach us that money is not important, that dreams are important. Just like I said at the beginning of the film, I first met with him on his funeral. During my high school years, I was writing poetry, and my father, who knew him, would comment about him and tell me, like, "You're some kind of a Djadjev." So I'll paraphrase a friend of mine who said that he was a calm yet a fierce man. He can teach us a lot about life. He can teach us that money is not important, that dreams are important. Бидејќи Илија Џаџев е, треба да знаеме дека е културно наследство на Македонија. И мислам дека многу години го игнорираа, го заборавија и ти благодарам што не потсети овие млади луѓе, публиката, да видат со какво богатство располага Македонија и располагала и многу Македонија, нели? Јас се надевам дека е мирен во своето почивалиште вечно. Не треба да се вознемирува, но неговата музика и неговата поезија и ме интересира. Правивте со мене. Ви благодарам однапред ова за филмот. И на едно дело, кога му фали крајот, малку е дискутабилна ситуацијата, но не е завршена и нашата приказна со Рома. Идејата е, нормално, јас не сум книжевник. Since there are no questions, Сите снимања беше присутен, буквално на сите снимања. Ја носевме во Хрватска, ја носевме во Белград, ја носевме секаде со нас. Вечерва е тука со нас за да го донесеме духот на Илија Џаџев да биде присутен на оваа премиера и на крај ќе ми дозволите, бидејќи овој филм не го правев сам, ќе Thank you. We wanted to, so Hawaiian guitar to be present everywhere, wherever we filmed, so we took it all around the country and.